Денеска во јавната општинска установа библиотека Искра во Кочани беше промовирана книгата „Алфа и Омега“ од авторката Славица Урумова Марковска. Преку оваа промоција се одбележа 21 март, Светскиот ден на поезијата. Промовирањето на поезијата со сите нејзини вредности и убавини како уникатен начин на експресија на креативноста на човековиот ум и дух беше главна причина УНЕСКО во 1999 година на 30-та седница во Париз да го прогласи 21 март за Светски ден на поезијата. Ние како библиотека традиционално се вклучуваме во прославувањето и празнувањето на овој ден, а за таа цел денеска ќе имаме промоција на поетската збирка „Алфа и Омега“ од авторката Славица Урумова Марковска, која е добитничка за истото дело за наградата „Бели мугри“ за 2021 година, која што ја доделува Домот на култура „Кочо Рацин“ од Скопје. Конкретно за книгата „Алфа и Омега“, авторката Урумова Марковска изјави. Книгата, мислам, песните ги пишував околу 10 години, бидејќи и повеќе пати учествував на конкурсите со оваа книга, меѓутоа секогаш влегував во потесниот круг, за еве на крај да ја добијам наградата „Бели мугри“ од Домот за култура „Кочо Рацин“. Токму насловот „Алфа и Омега“ означува се што има почеток, има и свој крај, но секогаш алфа е како сенка која се движи и повторно доаѓа кон почетокот. Книгата има повеќе циклуси: Трезор, Живот, Посета, Невреме, Незаштитена, Љубов, Непоразена, Прашање без одговор. Оваа книга ми е последна книга. Имам напишано повеќе книги, пишувам уште од мала. Промотор на книгата беше Славица Цветкова, а промоцијата се одржа со почитување на протоколите за заштита од COVID-19.